Дали личиме на ЕУ се работи за проект поддржан од Европската Унија. Јас, Дијана Јосифовски, како модератор за Општина Делчево, сакаме да представиме документарец. Во склоп на овој проект се снимани повеќе документарни филмови. Јас како модератор ја одбрав темата Предизвикот на генерациите за повозрасните и за младите во нашата општина. Општа цел на проектот е да се унапреди јавната свест за постоечките бариери во однос на следењето и заштитата на човековите права во Република Северна Македонија, од причини кои придонесуваат кон прекршувањето на човековите права, како и идни чекори неопходни за Република Северна Македонија да се усогласи со практиките на Европската Унија. Активноста денес ќе се реализира во клубот на пензионери, ќе се уклучат пензионерите, како и помлади членови од нашата општина. Ќе им презентираме краток документарен филм со темата, како што кажав, Предизвикот на генерациите. Колку време ќе трае проектот? Проектот ќе трае еден месец. Проектот го реализира невладината организација од Скопје Confidence, поддржан од Европската Унија. Значи, на денешната работилница, која што е организирана во клубот на пензионерите, пензионерите имаат шанса, тоест можност, да се запознаат со развојот на ефикасни механизми за следење и заштита на човековите права при имплементација на основните права и слободи, да се промовира почитувањето за основните човекови права и слободи и да се идентификува кои практики институциите треба да ги унапредат со цел за да можат да функционираат во согласност со принципите на Европската Унија. Во склопот на овој, мисла, проект ги собравме пензионерите, со тоа што ќе имаме прожектирање на еден филм во кој што ќе го видиме животот на пензионерите во соседните држави од Европската Унија и во дискусиите, за да можеме да кажеме што ние пензионерите предлагаме за нас, па и за помладите, да се подобри во нашата држава, за да можеме и ние пензионерите да уживаме во нашите пензионерски денови, а исто така да можеме со нашите дискусии да влијаеме на некој начин за да се намали миграцијата на младите луѓе во другите држави, европски држави.